Цивил Центар за Слобода го наблюдува процесот на прегласувањето во 29.01 во Чаир. Од раните утрински часови забележуваме мирен почеток, слаба излезност, до 12.30 часот само 130 граѓанки и граѓани го остварили своето право на глас. До сега не забележуваме проблеми какви што имавме во текот на изборниот процес кој заврши пред две недели во доменот на изборната администрација и изборниот материјал, меѓутоа ништо не е исклучено до крајот на гласањето денеска. Тоа што можеме да го забележиме е силно присуство на полицијата, која само укажува дека ова е важен процес, важен ден за Чаир. Впрочем, овде се вкрстени копјата, политичките копја на Беса и на Дуи во напор да се задржи или да се промени резултатот во оваа општина, која е важна и за двете партии, исклучително важна. Забележуваме дека процесот е мирен, законит и можеме да кажеме дека дури во попладневните часови може да се очекува известно раздвижување на партиските активистки и активисти кои веројатно и се надеваме ќе се задржат во рамките на законот, односно ќе го почитуваат изборниот молк. Меѓутоа, нашите екипи кои се и мобилни, не само во самото избирачко место, ќе останат будни и ќе внимаваат на законитоста на процесот до самиот крај. Апелираме, ако ни дозволите да искористиме приликата, апелираме до сите политички партии и се разбира до сите граѓанки и граѓани да го почитуваат изборниот законник и слободната волја на сите граѓанки и граѓани кои се денеска повикани да ја решат судбината на оваа општина, односно на локалната власт во оваа општина.